Свети Џавелин е социјално претпријатие основано од канадскиот новинар Кристијан Борис, кое започна со едноставна цел: да се соберат 500 долари за помош на Украина. Сѐ почна со едноставно меме од Мадона која носи противтенковско оружје Џавелин, дизајнирано од американскиот уметник Крис Шо. I believed that Верував дека Русија ќе го направи тоа што го направи, нели? Затоа сакав да соберам пари. Мислев дека можам да соберам околу 500 долари. Така испечатив неколку од овие налепници. Ги поставив на Инстаграм и реков: „Сака некој? Чини 10 долари.“ А потоа добив еден тон пораки, а потоа отворив веб страница. И во следните неколку недели, Свети Џавелин од забавно меме прерасна во символ на украинскиот отпор. So last year we donated like Минатата година дониравме околу 3 милиони канадски долари. Тоа е како 2,5 милиони американски долари. Денес сликата на Свети Џавелин е на стотици илјади производи: чаши, лепенки, налепници и знамиња. Дури и претседателот Зеленски има маица. Это вам волонтер. Это иностранец. Една од главните цели на Свети Џавелин е да се соберат пари за воените напори во Украина. We've bought like almost 10 trucks, I think. Купивме десетина камиони, мислам. Луѓето доаѓаат кај нас со свои потреби. Стотици илјади луѓе го следат напредокот на организацијата на социјалните мрежи. Борис и неговиот тим секојдневно ги објавуваат најновите вести од Украина за луѓето да бидат информирани. Борис редовно оди во Украина, се среќава со неговиот тим таму. Тој вели дека овие патувања му помагаат да се остане фокусиран на она што е важно. Those trips are really important because they help Тие патувања се навистина важни, бидејќи ни помагаат да напреднуваме толку брзо. Од тоа, навистина доаѓаат многу добри идеи. Во 2023 година тимот на Борис се надева дека половината од продукцијата ќе ја преселат во Украина и тоа ќе им помогне на локалните производители. We found manufacturers. Најдовме производители низ цела Украина кои прават чорапи и маици. Направивме околу 500 јакни кои што туку ги дониравме на вооружените сили на Украина. Неодамна во Њу Йорк тој одржа презентација на украинскиот фотограф Саша Маслоу, насловена „Светици“, на која имаше фотографии од војната.